Спортската сала Борис Трајковски во Скопје беше во центарот на пингпонгарските возбудувања во Македонија. За прв пат во организација на Пингпонгарската федерација на Македонија се организираше јуниорско првенство, така наречено У18, поделено на региони и во четири групи. Во мощне силна конкуренција на 15 екипи, околу 70 млади натпреварувачи, екипата на шампион ФА од Штип, чии играчи се на 10, 13 годишна и на 16 годишна возраст, го освои третото место во својата група. Радува податокот што членот на шампион ФА, 13-годишниот кадетски репрезентативец Лука Стојчев, имаше шест борби и извојува исто толку победи. Солиден настап на ова првенство имаше уште Иван Богатиров, а вистинска атракција беше најмладиот, 10-годишниот Благој Богатиров, на кого ова му беше прв настап на едно првенство. Според информациите од тренерот, а воедно и македонски селектор Сашко Богатиров, шампион ФА продолжува со макотрпната работа и креирањето на идната пингпонгарска школа, која успешно би ја продолжила традицијата на одличие од штипски пингпонг. И целиот овој тренажен процес се одвива со строго почитување на мерките за заштита од оваа пандемија.